претседателки, со должна почит кон вас, ќе се воздржам од она што планирав да го кажам, меѓутоа ќе морам да реплицирам на било каков начин. Инаку јас, за разлика од колегите, ги почитувам договорите, а затоа со ова што ме замоливте, ќе го испочитувам и нема да го кажам онака како што сметам дека заслужува да добие одговор вашиот координатор. Ќе бидам концизна и јасна. Јас кога се вработував, индустриската зона Жабине не работеше. Ако работеше, може таму ќе ме вработеа. Јас ве прашувам зошто вие, вашата фамилија, некој од вашата блиска фамилија не сте вработиле таму. А јас Има вработено. Претседателке, може да Ама ве молам да, не. Секој ќе си стане, ќе си земе збор. Па затоа не гласаат тие. Значи таму ги вработивте. Колега. Ќе ги донесат на комисија. Само за да ги донесат. Сега мислете. Пак да ги вработувате таму. Кога спомнувате на кој начин, кога спомнувате на кој начин се вршат вработувањата, еве јас ќе ви кажам на кој начин јас изгубив работно место. Бев повикана во канцеларија од член на ваша партија што ви е во коалиција и во четири ѕида на необјавен конкурс ми беше кажано дека не можам да бидам избрана само заради тоа што не сум член на ВМРО-ДПМНЕ. Сега појасно ви е? Добро. А друга работа ќе ви кажам. Вие, колега, не можете да разберете она што го кажувам јас, бидејќи вие сте... Ајде, ќе се воздржам од тоа што сакам да ве наречам.